пари за да не мора работиш друго. Не, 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 тоа е, тоа е брат, сега ти ја објаснам кариерата на, на еден професионален файтер. Ај баш те молам. А победуваш и сите се со тебе. Спонзори, ова, она, нели имаш јасно. Можеш да работиш, сите ти работи. Ако се повредиш и не си способен за работа, многу ретко остануваат спонзори со тебе. Пример, Камару Усман, не знам, мислам да го знаеш, така. Та речеме него сам. UFC fighter. Аха. Не е битно. Светски шампион се повреди, светски шампион UFC. Светски шампион. И, да, да, светски и се повреди, ова ја изгуби последната борба и баш видов излеза статија дека неколку спонзори го напуштиле. Сакам да ти кажам, живееш овде и нема после мидл. И паѓаш доле, значи ептен длабоко што брутал е скрос. Ова ова ти го дав како увертира дека не е дека ја нема работам, утре треба може да треба работам, разбираш, ако ако не биде сега ја не сум се уште до милионски суми за да можам да се издржувам ако утре други ден нешто, јас сум долго време ван сцената, ме разбираш? Значи тоа дали треба да работам или не треба, сега за сега можам да кажам дека сум добар, ама тоа не значи дека можам да да го кажам за наредни 6 месеци или за наредни 8. Свакам, не да свакам, да. Ти си биде. Буквално онака нон-стоп на штрет, што се вика. Да, па така живееш, малце, риски, да речеме. Ама тоа е, тоа е на 90% од фајтерите, тоа е животот. И секој што ќе ти каже поинаку што ќе што ќе збори дека вози ферарија или не знам што додека е онда камап, лажа. А тоа е ептен. Ле, човек, само што се фасцинирав уште поише од причава, појма немав дека до толку е она ти си хасел, човече, ко на филмовине буквално. Да. Многу, многу јако, браво е, браво е, птен, не знаев за ова. И сега последнава фаза, или може рипаме кој знае колку фази. Глеј, само да само да те прекинам, само. Не, не, кажи, кажи. Пример, сега ми текна. Бев подпишан со со еден менаџер 2000 и мислам дека 2020 беше. Аха. Така нешто, 2020-2021, два месеци бев подпишан. Декември, јануари. И све беше супер, од од денот кога потпишав, се отиде нагоре. Значи, цели тимови позади мене, нутриционисти, не знам, масаж терапист, ова, она, 7-8 луѓе за ангажирани. Со со sleeping coach, со такви работи. Ле, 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 ле. Да. И изгубив борба и ме драпна истата вечер. Си ја читав пораката додека бев отечен, вако, цел. Онака, убиен, онака. Да. Не, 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 мило ми беше што соработуваме, затоа што изгубив борбата толку, тоа не, не му не му требаш, не си юникорн виш. Разбираш? А имаше нешто победи претходно? Имав, ама не е битно. Тебе до толку човек. Па така е, бизнис е, немилосрдно е. И од таму, од од таа точка, од HS Athlete Life, ме разбираш, со баш на професионално ниво, цели тимови, завршив у Коластијев. И и во джим, не знам, некој некој месец. Човек, за тебе филм ама треба се снима е. Ама луѓе луѓе мислат, ја нормално на, за тоа нема да да зборам и да да го пишувам на на Инстаграм, да, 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 да се снимам сторија да ставам. Ама и луѓе мислат дека ќе дошто слушам коментари. Добро, у Америка, да, лесно, ово, она, убав ти е живот, или нешто, и ја се насмејам, нормално, да, убав ми е животот, ама тоа не значи дека немам тешки моменти, јас си го правам, но ми е убав,